Значи вака, да се разбереме убаво. Ова е мое прво пристигнување на Матка со велосипед. Ми беа потребни точно едно сат време за да стигнам до овде. Тргнав без никакви претходни сознанија во врска со патот. Локалните мештани ми помогнаа во врска со патоказите кои ми ги дадоа. Не прашав многу луѓе, околу помалку од девет луѓе, сега сум на патот. И очекувам дека ќе стигнам и дека ќе се вратам со добро. Па сега ќе видиме како ќе биде. Значи, како што претходно веќе напоменав, сакам да ги споделам кадрите од овие места сега тука каде што се наоѓам моментално на патот на кај Матка. Сакам само да напоменам дека лавината е преголема. Сакам да го репрезентирам градот, значи тоа што се случи во него. За оние што не знаат, ова е символот на Македонија. Значи, ова е символот на Вирџина, кој што е и меѓу друго предмет на спор помеѓу Македонија и Грција, но сепак, значи, спомен обележјето е уникатно и сакам да го пренесам токму ова во овој момент, од причина што за ова место кај што се наоѓам сега во моментот, за Матка, се шират негативни предрасуди во последниве неколку години. А ова е доказ на токму спротивното, дека сепак тука не владее радикализмот, дали од едната, дали од другата страна. Значи, сепак постои некаква еднаквост. Толку сега за сега. Значи, во моментов би сакал да ги поделам своите импресии од тоа што денеска го направив, значи, за неполни пола сат време, како пристигнав овде без ниту едно претходно сознание за патот, нели, и за целата рута што ја извозев, и се надевам дека ќе се вратам безбедно дома. Затоа го правам ова видео, но сега за сега само бараме погодно место за подобри кадри, па сега тоа е тоа. Ајде, се гледаме после. Значи, сакам само сега да напоменам дека ова што се случува овде е многу импресивно, со оглед на тоа дека немав никакво пресознание за рутата што ќе ја возам. Луѓето овде се капат, пливаат и тоа е многу фантастично. Ќе се потрудам видеото да биде разбирливо и на македонски, и инглиш, и албански. Значи, вака, морам да признаам дека во еден момент се подзагубив овде. На ова место, значи, овде кај што не се качуваат ни црни овци, се качи со точаков. Ама нема веќе. Со оглед на тоа какви ми се техничките услови, со оглед на тоа дека не можам да сликам, бидејќи телефонот не ми е како што треба во последен период, го правам ова видео од чиста причина што едноставно сакав да се искрчам, буквално сега само да бидам. И сакав да видите што се е возможно. Значи, од тој аспект водата не е за пиење, ама затоа е грч. Минус колку е таму, да не нагаѓам цифра. Значи, со оглед на тоа што никој од овдешните мештани не можев да најдам прикладен човек што би дал изјава, значи, од локалните села што се тука, значи, Горна и Долна Матка, одлучив да го направам и ова кратко видео и една слика што ја извадив со гадни маки, бидејќи телефонот не ми слика. Али, значи, во овој момент значајно да се каже само една работа, бидејќи ова е нешто што не може да се види секој ден и дека атмосферата овде што се случува е, значи, комплетно прекрасна и самите убавине на Матка и на оваа околина што ја гледате тука. Значи, тоа е се што можам сега да изјавам во овој момент и се надам дека ќе се видиме во некои други прилики. Ви благодарам на внимание. Знакот на Долна Матка, на самиот влез. Глумово. На излез од Глумово. Глумово е. Црква во општина Сарај. Карпош, Синто. Споменик на Ѓорче Петров.